Не сакам да бидам запаметен како глупак во историјата кој што тргнал со добра намера да помогне на еден народ, но од македонска страна имаат обичај да тресат. Треба да се освестат и да станат нормален народ, да не кажам добри бугари, изјави Красимир Каракачанов, министерот за одбрана и вице-премиер на Бугарија во неделната емисија на Бугарското национално радио, пренесуваат бугарските медиуми. Тој за напишаниот статус со кој вчера му се обраќа на премиерот Заев, да не ја злоупотребува темата со македонскиот јазик и дека тоа ќе го чини ЕУ и НАТО, вели дека реагирал не само како председател на ВМРО, туку и како човек кој активно работел да се случи договорот меѓу Македонија и Бугарија. Според него, Македонија треба да ја коригира својата политика и во однос на историјата која според него е фалшлива, а и тоа што се учи во училиштата за Каракачанов е со антибугарски дух. Поранешниот амбасадор Ѓорѓи Филипов вели дека изјавата на Каракачанов има за цел да ја зајакне неговата позиција и позицијата на партијата што ја предводи. Тој смета дека ова нема да наштети на македонската позиција. Вакви и слични коментари, како она на поранешниот министер да наврши работи на Грција, има и понатаму, но тоа не треба да доведе до закана за имплементација на подпишаното во првиот и во вториот договор. Се разбира дека ние треба да бидеме повнимателни од едноставна причина што ние сме претендентите за зачленување во НАТО и во ЕУ, па отаму и поесна цел сме за напад под секаков изговор. Каракачанов, меѓу другото, вчера напише и за новото име согласно преспанскиот договор. Северна Македонија е географско именување што вклучува и територија од Република Бугарија. Заев утре може да посака целосно идентичен бугарски диалект да биде изучуван како официјален странски јазик кај нас. Тоа е недозволиво, тоа е провокација, напише тој. Вчера македонското министерство за надворешни работи за Канал 5 испрати реакција за ставовите на Каракачанов, кој го пренесува бугарските медиуми. Изјавата е извонредна прилика за сличен контраодговор и создавање на врзан негативен круг што ќе не оддалечи едни од други и ќе создава непријателство наместо пријателство. Потпишавме договор за пријателство и ќе градиме пријателство, но тоа подразбира меѓусебно разбирање, почит и грижа за интересите на соседот, се вели во соопштението на МНР. Изјавата на Заев околу македонскиот јазик и неговото изучување во Грција предходно предизвика реакции во оваа земја, при што поранешниот шеф на грчката дипломатија, Никос Кодзијас, рече дека да бил се уште министер, ќе го потекнал за уши на сите начини, и од НАТО, и од Европската Унија, и од Нимиц.